Основниот суд во Штип определи 37-дневен притвор за 33-годишен жител на градот кој до смрт ја претепал својата 29-годишна вонбрачна партнерка. Изнесувајќи детали за случајот, од обвинителството позочуваат дека вчера попладнето двајцата се договориле да се сретнат во поможен објект на јавното предпријатие Исар во Штип, каде што и предходно често се среќавале за да разговараат за проблемите во врската. Меѓу нив настанала расправија, пошто осомничениот физички ја нападнал. Ја удирал со тупаници, па ја фатил за вратот, ја турнал на подот и со двете раце ја притискал додека жената не престанала да дава знаци на живот, посочуваат од обвинителството. Мажот потоа самиот се пријавил во полициска станица во Штип. 33-годишникот инаку предходно бил осудуван. А двајца браќа од Арачиново се осомничени за вчерашното пукање во кое едно лице почина, а едно е тешко повредено. Според информациите што попладнево ги соопштија од обвинителството, браќата, едниот на возраст од 23, а другиот на 30 години, со умисла го лишиле од живот лицето кое имало долг од 7000 евра кон нивниот почина татко, а се обиделе да го лишат и од живот и неговиот син. Двајцата браќа се договориле да се најдат со таткото и синот, при што постариот брат тргнал кон нив физички да се пресмета, а помладиот извадил огнено оружје, пиштол, и испукал неколку пати кон оштетените, нанесувајќи им повеќе прострелни рани. Кај нападнатиот татко настапила смрт, додека неговиот син се здобил со тешки телесни повреди, велат од обвинителството. Од МВР пак информираат дека едното лице е лишено од слобода, а по другото и натаму се трага. Дуи да се подготват за одговорност, а за избори кога ќе дојде време. Ова е одговорот на премиерот Мицкоски прашан за изјавата на лидерот на Дуи Али Ахмети, дека е подготвен за парламентарни избори заедно со локалните во октомври идната година. Лидерот на СДСМ Филипче пак својот став, како што соопшти од партијата, ќе го каже на пресконференција в понеделник. Ахмети и Дуи да се подготват за одговорност, а за избори кога ќе дојде време, порача премиерот Христијан Мицкоски по изјавата од лидерот на интегративците, дека е подготвен за предвремени парламентарни избори заедно со локалните во октомври идната година. Оваа влада според премиерот има 4-годишен мандат, а повикот за предвремени избори на седницата за пратенички прашања, како што рече, бил со цел да излезе на површина на искреноста на опозицијата. Раководството на Дуи не сака да биде во опозиција, исплашени дека конечно ја чувствуваат и тие одлучноста на владата за борба против криминалот и корупцијата, знаат све што имаат правено изминативе 20 години, свесни се и знаат дека полекано сигурно доаѓа денот кога ќе треба да бидат одговорни. Мојата порака до нив е да се подготват за одговорност. А за избори кога ќе дојде време ќе се подготвувам. Ахмети вчера на средба со жителите од Тетовско Боговиња одговори на повикот од Мицкоски кој првично беше упатен до лидерот на СДСМ Филипча за предвремени избори со порака добро да се подготви. Христијан Мицковски. Самиот Мицкоски вчера изјави дека ќе имаме предвремени парламентарни локални избори по една година. Македонската опозиција мора да биде храбра за тоа што немаат што да загубат. Нека се подготват добро по една година на терен на избори со ВМРО. А ние на избори со сите оние кои не мислат како нас и се представуваат како представници на албанците во институциите на државата. Првиот вице-премиер Изет Меджити пак на Ахмети му порача да се подготви за уште долго време во опозиција и да одговори дали е точно дека само две министерства и председател на парламентот била понудата на Дуи за да бидат повторно во владата. Председателот на СДСМ Венко Филипча за сега останува воздржан за барањата од нови избори до година. Од СДСМ за Канал 5 велат дека нивниот став за ова прашање ќе го каже на пресконференција во понеделник. Се интензивираат градежните работи на патот Прилеп-Битола, кој е дел од коридорот 10Д, а кој што го гради конзорциумот Бехтел и Енка. Очекувањата се по завршувањето на работите. Од Скопје до Прилеп да се патува за час и 10 минути, а до Битола за час и половина. Со завршувањето на овој автопат од Прилеп до Битола, како и со пуштањето во функција на експресниот пат од Градско до Прилеп, кој што оди во три секции, од Градско до Дреново ќе биде готова до нова година, Дреново Фариш некаде до март месец и во текот на следната година и од Фариш до Прилеп. И кога ќе се заврши овој автопат од некаде 40 километри, очекувам за некаде 3 до 3,5 години од денес,
од главниот град од Скопје до Прилеп да се патува во едно пријатно возење за 1 час и 10 минути, а до Битола за 1 час и 30 минути. Во Скопје по трет пат се одржа манифестацијата Саем на храна. Министерот за земјоделство Трипуновски најави дека ќе продолжи поддршката за малите оператори со храна, но ќе се смени моделот и оваа помош ќе биде преку платежната агенција. Игор Манасиевски. Малите оператори со храна кои имаат поволности да се регистрираат под олеснителни процедури остануваат во фокусот на поддршката на Министерството за земјоделство, но ќе се смени моделот и исплатата ќе оди преку платежната агенција. Ова го најави министерот за земјоделство на отварањето на третиот поред саем за храна кој се организира под покровителство на државата. Апсолутно ќе продолжиме со поддршката, не на начинот на кој што тоа досега се правеше, ќе одиме преку агенцијата за финансиска поддршка која што практично ќе има и посериозен пристав од целата работа, ефектите ќе се следат, контролата ќе биде со така, меѓутоа нашата цел ќе биде да продолжиме да ја финансираме ова продажба од куќен праг затоа што сметаме дека тоа е еден од начините да се промовира и локалниот развој, да се олесни продажбата и пласманот на делот тие преработки или примарни земјоделски производи. Домашен највар, лутеница, мали джано, маджун, мед, сушен овош и зеленчук беа само дел од производите со кои земјоделците се представија пред Скопјани. Убава можност е, ние веќе трета година како учествуваме на овој конкретно вкусија традицијата. Сметам дека треба да има се повеќе ваков тип на манифестации. Ваквите манифестации за фамилиарните бизнеси значат многу, значи пријатели, контакти, соработки. Како не ни значи едно тегле во Куманово на манифестацијата, ми донесе пријатели и ми донесе муштерии од 100 тегли што ми зема. Граѓаните има можност да ги дегустират производите, но и да си купат дел од домашната храна. Што повеќе да има вакви манифестации, да се собираат луѓето, да се дружат. Еве го пробавме медот, стварно е многу убав. Домашно си е домашно, без конкуренција. Значи, нека има што повеќе производители домашна на храна и така ќе падне и цената пониска и ќе имаме можност да си купуваме поевтино и повал. Па домашно нешто најубаво, така ли е? Сончевиот ден беше одлична можност за потрошувачите по трет пат да присуствуваат на манифестацијата, која промовира домашната храна од малите производители. Тоа беше се во вечерните вести. Пријатно.